Кој е профилот на тужител? Помеѓу 26 и 27 проценти од тужителите се политичари, државни органи, субјекти. Бизнисмените и деловните субјекти со 40 проценти од вкупниот број тужби предничат во оваа категорија. Кривични тужби во кои се соочуваат со долгогодишна казна затвор, долги граѓански постапки во кои се бараат големи суми на нематеријална и материјална парична штета, неоправдани инспекции и казни од страна на разни видови инспекторати и регулаторни тела. Според анализите и статистиките на ЗНМ во контекст на СЛАПП тужбите, изминатите години се забележани четири СЛАПП тужби во 2021, пет СЛАПП тужби во 2022 година и четири во 2023, но овој процес тековно се анализира. Од праксата во Македонија, најмногу таргетирани новинари, кога станува збор за СЛАПП процеси, се новинари кои се бават со истражувачко новинарство и известуваат за разни злоупотреби на моќ и незаконско работење.